денес на разгледување имаме два исклучително значајни закони за медиумите, кои со право предизвика огромна дебата и многу дилеми во јавноста. Ние сме свесни дека односот на секоја влада со медиумите останува еден од најчувствителните и најсложени односи, кој секогаш се проследува со скептицизам, критицизам, недоверба, па и одбивност. Ова за нас е разбирливо, посебно во нашиов случај, кога овој однос помеѓу владата и новинарите помина низ сериозни предизвици и голема недоверба. Демократската унија за интеграција за цело ова време се залагаше да придонесе за да го подобри информативниот простор и слобода во нашата земја, за да овозможиме медиумите да си ја вршат својата работа на слободен, независен и објективен начин. Но признаваме дека секогаш не сме ги постигнале овие цели. Денес ве известуваме дека ќе гласаме за донесувањето на овие два закони, кои имаат за цел да го уредат медиумскиот простор во Република Македонија. Ние ќе гласаме за овие два закони потполно свесни дека медиумската култура претставува нова политичка одредница поставена од страна на Европската комисија и ние се надеваме дека донесувањето на овие закони ќе придонесе во изградбата на оваа политичка култура. Ние денес исто така ќе гласаме во знак на доверба за дијалогот кој се водеше меѓу Владата на Република Македонија и Здружението на новинари на Македонија, во знак на взаемна доверба во однос на поддршката што на овој процес ја дадоа нашите меѓународни партнери од САД, Европската унија, ОПСЕ, а најмногу во знак на взаемна доверба дека донесуваме закони во согласност со европските стандарди за нашиот медиумски простор. Ние денес исто така ќе гласаме, сочувувајќи го правото во однос на коригирањето на содржината на законите, и тоа во секоја ситуација кога објективно ќе се потврди дека овие закони не произведуваат решенија, туку ни создаваат проблеми.